Колешке Маја, товарот на докажување во судските инстанции, можеби тоа е, сега не сум правник, правниците можеби подобро ќе дадат некои примери, е оставен на жртвата. Кога жртвата бара сведоци, од страв нејзините колеги не се пријавуваат затоа што моберот, кажав дека има психолошки растројства, моберот ќе продолжи со мобинг спрема колегите. И затоа можеби една од причините во судските инстанци да нема пресуда за мобинг е една од тие. Втора причина е што самите жртви на мобинг можеби до извесен период и не го препознаа како такво. Немала законска подлога. Но и да бидеме искрени, и нема доверба во институциите. Моето мислење ќе го повторам. Намалувањето на глобите не треба да го направиме, барем јас така мислам. И голготата на овие одлози, знаете колку време траеше? Фалемдерит. 4 години. Ви благодарам. Жената изгуби дете. Благодарам. Жената изгуби дете. Така да такво нешто не смее да Снежана Калевска Ванчева.